Добродојдовте во најновиот Урбан блог. И овој пат со теми специјално одбрани за вас, кои се надевам со сигурност ќе го задржат вашето внимание. А за што поточно станува збор, останете со нас и гледате во продолжение. Во новиот Урбан блог зборуваме на тема дали доцното вечерење е навистина толку лоша навика. Girls Trip, новиот концепт на модерното патување, и ве носиме на уште една извонредна дестинација. Останете тука, по рекламите почнува новиот Урбан блог. Добро ни е познато дека доцната вечера може негативно да влијае врз здравјето, но штетноста најмногу зависи од тоа што јадеме, колку јадеме и кога си легнуваме по оброкот. Врската меѓу доцната храна и организмот се сведува на неколку клучни фактори, па да ги погледнеме. Доцната вечера е една од оние теми за кои речиси секој од нас барем еднаш се запраша. Дали правиме нешто погрешно? По напорниот ден, кога конечно ќе се вратиме дома, вечерата се поместува за 21 или 22 часот. А потоа едноставно се прашуваме дали едноставно сме го уништиле целиот ден. Со години слушаме дека не треба да јадеме ништо по одредено време, особено доколку сакаме да ослабеме. Но науката е малку покомплицирана од популарното правило дека се по 18 часот е забрането. Иако времето за оброк навистина може да има влијание врз метаболизмот, не секој доцен оброк е автоматски лош. Ниту пак секоја доцна вечера ќе доведе до зголемување на телесната тежина. Истражувањата во последните години се повеќе се занимаваат со тоа кога јадеме, а не само што и колку јадеме. Резултатите покажуваат дека јадењето порано може да има одредени метаболички придобивки, но дека вкупната количина на изедена храна и квалитетот на исхраната се уште играат многу важна улога. Па дали јадењето доцна е навистина толку лошо? Нашите тела не функционираат потполно исто во текот на целиот ден. Нашиот метаболизам, хормоните и циркадијалните ритми се менуваат во текот на денот, поради што постои интерес за она што се нарекува хрононутриција. Проучувањето на врската помеѓу кога јадеме и како нашите тела ја обработуваат храната. Систематските прегледи на истражувањата покажуваат дека внесувањето калории порано во текот на денот може да биде поврзано со подобри резултати за телесна тежина и одредени метаболички маркери. Во метаанализа на 29 рандомизирани клинички испитувања, внесувањето калории порано во текот на денот било поврзано со малку поголемо губење на тежината, но авторите нагласуваат дека ефектите биле релативно мали и квалитетот на доказите не бил висок во сите анализи. Она што е поважно е што сте јаделе тој ден, колку сте јаделе вкупно и дали вашата доцна вечера била мал оброк или оброк со високи калории непосредно пред спиење. Што всушност се случува кога јадеме доцна? Една од причините зошто се проучуваат подоцнежните оброци е тоа што телото реагира на храната различно во различни периоди од денот. Некои истражувања сугерираат дека подоцнежниот оброк може да доведе до полош одговор на гликоза и инсулин, отколку истиот оброк консумиран порано во текот на денот. Во една студија на луѓе со дијабетес тип 2, јадењето вечера во 21 часот довело до повисоки нивоа на гликоза и инсулин, појадење во споредба со јадењето вечера во 18 часот. Сепак треба да се напомене дека студијата била многу мала, учествувале само 8 лица, па затоа незините резултати не треба автоматски да се применуваат на целата популација. Затоа експертите се повеќе зборуваат за навиките на јадење, а не за еден забранет час. Дали јадењето доцна значи дека ќе се здебелиме? Ова веројатно е прашање што ги интересира повеќето оние кои се обидуваат да ја регулираат својата телесна тежина. И тука одговорот не е едноставен. По новата метаанализа објавена во 2026 година, која вклучуваше обсервацијски студии, пронајде поврзаност помеѓу јадењето подоцна во текот на денот и поголем ризик од дебелина кај возрастните. Но авторите нагласуваат дека се потребни повеќе проспективни истражувања за подобро разбирање на врската. Од друга страна, претходен систематски преглед на метаанализа на клинички испитувања не пронајдоа доволно докази дека едноставното намалување на внесот на вечерни оброци води до значително поголемо губење на тежина. Авторите заклучија дека препораката дека вечерните оброци автоматски се намалуваат за губење на тежината не се доволно подкрепени со клинички докази.
Затоа, поточно е да се каже дека доцното јадење може да биде еден од факторите што влијаат на телесната тежина и метаболизмот, но не е единствениот или нужно најважниот фактор. Она што го јадеме доцна навечер може да биде и проблемот. Постои уште една работа што не треба да се занемарува. Доцната вечера често пати не е планиран и збалансиран оброк, туку резултат на прескупнување оброци или недоволно јадење во текот на денот. Лесно е да се посегне по голема порција храна, грицки или сладки навечер. Не затоа што 22 часот е магично време кога калориите се бројат поинаку, туку затоа што бевме гладни во текот на денот. Американското Здружение за срце во својот научен извештај за времето и фреквенцијата на оброците наведува дека нередовните навики во исхраната може да бидат помалку поволни за кардиометаболичкото здравје и ја нагласува важноста на обрнувањето внимание на време и фреквенција на оброците. Кога треба да вечераме? Не постои универзално време кое одговара на сите. Ако работите доцна, тренирате навечер или едноставно имате различен дневен ритам, вечерата во 20 или 21 часот не е причина за паника. Многу е поважно оброкот да биде со разумна количина, хранлива вредност и да одговара на вашите целокупни потреби. Ако имате можност да изберете помеѓу голем оброк непосредно пред спиење и порано, поумерена вечера, постојат докази кои ја поддржуваат пораната опција, особено кога целта е регулирање на телесна тежина и метаболичко здравје. Во исто време, да има потреба обсесивно да гледате на часовникот. Една доцна вечера нема да ги поништи здравите навики, исто како што пораната вечера сама по себе нема да ја направи исхраната здрава. А што доколку огладнеме пред спиење? Ако сте навистина гладни, нема потреба да се плашите од храна, само затоа што е вечер. Наместо голем и тежок оброк, можете да изберете помала ужина што ќе го задоволи вашиот глад, во зависност од вашите потреби и здравствената состојба. Многу е поважно да разбереме зошто сме гладни. Ако секоја вечер чувствуваме глад затоа што сме јаделе премалку во текот на денот, решението можеби не е да се принудиме да не јадеме навечер, туку подобро да ги распоредиме оброците во текот на денот. Па, дали доцната вечера е навистина толку лоша? Не, но времето на оброците не е сосема неважно. Научната литература се повеќе укажува на потенцијалните придобивки од јадењето порано и можните метаболички недостатоци од јадењето многу доцна. Но не постои универзално правило дека не треба да јадеме по 18 или по 20 часот. Ако вашиот распоред дозволува, добрата стратегија може да биде да ги јадете повеќето оброци порано во текот на денот и да вечерате умерено и доволно далеко од времето за спиење. Но она што го јадеме, колку редовно јадеме и нашиот целокупен начин на живот се многу поважни од одреденото време. Ако имате диабетес, проблеми со варењето, земате лекови или имате друга здравствена состојба, најдобро е да го координирате времето и составот на вашите оброци со вашиот лекар или регистриран диететичар. Girls Trip – совршен концепт за жени кои сакаат да истражуваат нови дестинации, но немаат соодветно друштво. Оваа идеја нуди совршен баланс меѓу независноста на соло патувањето и сигурноста. Во продолжение, да ги погледнеме основните столбови на концептот. Колку пати сте посакале да резервирате викенд во нов град, да одите на планинарење, дегустација на вино или продолжен одмор на море, но сте се откажале затоа што немавте друштво? Токму затоа е создаден Girls Trip, концепт за патување кој станува се повеќе популарен во последните години меѓу жените кои сакаат да запознаваат нови места и нови луѓе. За разлика од класичните групни аранжмани, овој тип на патување ги здружува жените со слични интереси кои ги поврзува желбата за патување, авантура и добро друштво. Наместо да чекате вашите пријатели да се прилагодат на вашиот распоред или буџет, се што треба да направите е да пронајдете дестинација што ви се допаѓа и да се придружите на групата. А сега овој концепт пристигнува и во нашите држави. Што е всушност концептот Girls Trip? Иако името сугерира патување со пријателки, концептот отиде чекор понатаму.
Денес овој концепт подразбира организирани патувања насочени кон жени кои често се среќаваат за прв пат додека патуваат. Она што има заедничко е што сакаат да истражуваат нови градови, да пробаат локална храна, да посетуваат фестивали, да планинарат или едноставно сакаат да поминат неколку дена подалеку од нивната секојдневна рутина. Ваквите патувања стана особено популарни кај жените кои работат многу, живеат во друг град или земја, што туку се преселиле или едноставно сакаат да го прошират својот круг на познаници. Дали ви се патува, но немате со кого да одите? Не сте сами. Една од најчестите причини зошто луѓето го одложуваат патувањето е токму поради недостаток на друштво. Пријателките имаат различни планови, партнерот не може да земе слободни денови или едноставно тешко се координира. Наместо да се откажете од патувањето поради ова, Girls Trip нуди сосема поинаков пристап. Идејата е едноставно. Не чекате идеален момент или идеално друштво. Избирате дестинација и се придружувате на група жени кои делат слични интереси. На овој начин патувањето станува можност не само за релаксација, туку и за нови пријателства, кои често пати траат многу подолго и од самиот викенд. За авантуристи, гурмани и љубители на нови искуства. Една од најголемите предности на овој концепт е разновидноста на програмата. Нема две исти патувања, бидејќи се организирани според интересите на учесниците. Ако сакате активен одмор, можете да изберете планинарење, рафтинг, возење велосипеди или истражување на национални паркови. Љубителите на гастрономијата се одлучуваат за тури кои вклучуваат локални ресторани, винарски визби, дегустации и часови по готвење на традиционални специјалитети. А за оние кои го ценат дружењето, постојат викенди во европските градови, велнес патувања, фестивали, концерти или летни одмори за време на кои истражувањето на дестинацијата и создавањето нови спомени се подеднакво важни. Во последните години се повеќе жени го гледаат патувањето како инвестиција во себе. Тоа повеќе не е резервирано само за одмори, туку начин да се одмори од секојдневните обврски, да се запознае нови луѓе и да се стекнат искуства што траат многу подолго од фотографиите од патувањата. Затоа, патување за девојки не е само уште еден тренд на патување. Тоа одговара на модерниот начин на живот во кој жените сакаат повеќе спонтанност, флексибилност и слобода да патуваат кога сакаат, а не кога сите други се во ред. На крајот на краиштата, најголемата вредност на ваквите патувања е фактот што тие покажуваат дека добрата авантура не бара однапред формирана група. Се што е потребно е желбата да излезете од вашата зона на удобност, да го спакувате куферот и да кажете да на новите искуства. Бидејќи понекогаш најдобрите спомени се создаваат со луѓето што сте ги запознале на почетокот на вашето патување. А Урбан Блок не е Урбан Блок ако за вас не приреди интересна предлог дестинација за патување, а поготово за сите оние кои што не сте го испланирале летниот одмор. Во продолжение ви откриваме за што станува збор. Грузија е земја која дури сега малку срамежливо се отвара за туристи. Но шармот на оваа земја на почетокот то освојува и нема да помине долго додека Грузија не стане една од водечките нови туристички дестинации. Доколку планирате да го поминете следниот одмор во Грузија, одвојте минимум една недела, идеално 10 дена, со цел да ги посетите сите интересни места кои често се наоѓаат во другите делови на земјата. Главниот град на Грузија е исклучително колоритно место каде грузиската традиција и урбаната сегашност се среќаваат во исто време. Како никаде на друго место во Грузија ќе доживеете поголем метеж на улиците, ќе почувствувате што носи иднината за оваа земја, но и ќе видите низ што поминала Грузија во својата историја. Тбилиси не е голем град и не ви треба еден ден за да ги посетите неговите главни знаменитости. Меѓутоа, бидејќи голем број дневни патувања тргнуваат токму од тука, тоа ќе биде ваша база за истражување на дел од земјата. Името на главниот град на Грузија во превод значи топло, а се однесува на извор на топла, сулфурна вода околу која се изградени бројни бањи, кои овозможуваат вистинска релаксација по напорниот ден. Овој град има долга традиција на велнес, па штета е да се биде во градот, а да не се одвои барем неколку часа за да се опуштите.
Јавните бањи се најевтини, но мажите и жените се одвоени. Можете исто така да резервирате онлайн приватна соба која се состои од топла сулфатна бања, студена бања и сауна. Опција која ние би ја одбрале, која обично може да собере до 6 лица. За 20 лари организирајте традиционален грузиски третман со пилинг, кој е навистина интересно велнес искуство. Уплицик е една од главните атракции на Грузија и е пештерски град, кој бил големо паганско светилиште. Ископувањата покажале дека е создаден веќе од 4 век пред нашата ера, додека во време на грците и римјаните можел да прими и до 20.000 жители. Подоцна тоа станало само место каде живееле некои свештеници, а бил уништен во 13 век. Фасцинантно е да се шета низ необичните улици, скали и одаи, а гледката од карпите е незаборавна. Градот Гори е познат по Сталин, кој е роден таму. Во градот има голем музеј посветен на овој диктатор, но за жал повеќето работи не се преведени и се состојат главно од фотографии. Пред музеот се наоѓа неговото родно место каде и возот што го користел за сите патувања поради стравот од летање. Гори е на пат до или од Уплицике, па можете да застанете и да го посетите попат. Доколку не сте љубители на историјата, слободно прескокнете го музеот. На врвот на живописниот рид се наоѓа убав манастир, кој нуди прекрасен поглед на градот. Тој е еден од најубавите примероци на типична, постара грузиска архитектура, а изградбата е завршена во 7 век. Мцхета, поранешниот главен град на Грузија, се смета за еден од верските центри. Овој град има долга историја, дури 5000 години. Главната атракција е катедралата, една од најимпресивните во цела Грузија. Денес овој град е малку повеќе од мало село, но голем број грузици се уште ја посетуваат катедралата, која е од големо историско и религиозно значење за оваа нација. Регионот Казбек е дефинитивно една од водечките грузиски атракции. Повеќето од фотографиите кои го обиколија светот и послужија како реклама за Грузија, покажуваат мала црква на врвот на рид, обкружена со планински масиви. Па таа црква се наоѓа во регионот Казбек. Сите љубители на природата нема така лесно да го заборават овој дел од Грузија. На поранешниот воен пат кој минува низ овој регион па се до руската граница, во 1983 година е подигнат руско-грузиски споменик во знак на пријателство на овие два народи. Но всушност е одличен пример за советска манипулација. На него се прикажани руската и грузиската историја и традиција, а она што го прави овој споменик е уште поинтересен е импресивната локација на која е поставен. Сванети е дефинитивно една од најубавите региони кои се издвојува по својата природа, но и по своите жители. Токму Сванети е единствен дел од Грузија, никогаш во историјата не бил освоен, а неговите жители се специфични. Зборуваат дури и на дијалект што поголемиот дел од Грузија не го разбира. Најчеста дестинација е Местија, единствената поголема населба од каде што можете да одите на разни планинарски патувања. Регионот Сванети е познат по своите кули кои секое семејство ги имало до својата куќа, а тие служеле како место за наблюдување и место за бегство во нечии напад. Една од водечките атракции кога патувате од Тбилиси до регионот Казбеги е замокот Ананури. Тоа е всушност целиот комплекс покрај реката Арагви, кој бил дом на феудалната династија Арагви од 16 век. Вистинско чудо е што целиот комплекс се уште стои, бидејќи преживеал со векови разни напади, па дури и масакар на семејството Арагви. Целиот комплекс има малку морничава атмосфера што го прави истражувањето на овој замок уште поинтересно. Грузија и виното се нераскинлив сојуз. Грузиците беа први кои ферментираа вино пред повеќе од 8000 години и се уште се познати по нивните шишиња. Најпопуларен регион е Кахети, кој има и најголем број лозови насади. Туристичките агенции нудат еднодневни патувања кои вклучуваат неколку посети на избрани винарии, при што дополнително ќе објаснат историјата на производство на вино и детално ќе го опишат традиционалниот грузиски начин на производство на вино во глинени амфори. Ваше е само да посакате и можете веднаш да се најдете на едно од овие прекрасни места во Грузија, држејќи чаша полна вино. Ако во последен момент ви се најавиле гости, па се чудите и тупкате што дома нема ништо благо. Не грижете се.
Еве еден прекрасен рецепт кој можете да го спремите за 10 минути. А толку е чоколадест и вкусен што сигурно сите ќе ви позавидат. Станува збор за добро познатиот чоколаден мус. Неговата убавина се состои во чувството на блага и интересна воздушеста текстура, која му дава сунгерест изглед. Мусот е многу лесен за јадење, сладко ќе ве устреки и нема да ви предизвика чувство на тежина во стомакот од прејадување. Потребни состојки за подготовка на овој вкусен десерт се 3 јајца, 2 лажици шеќер, 50 грама темно чоколадо, кора од лимон и 1 лажица путер. Во стаклен сад изматете ги белките и шеќерот и оставете ги настрана. Потоа во сад на пареа растопете ги чоколадото и путерот. И откако ќе се соединат, додадете ги жолчките и кората од лимон. Внимавајте кога ќе ја рендате кората од лимонот, изрендајте ја само тенката жолта кора, бидејќи останатата е бела и горчлива, па може да ви даде и горчлив вкус на самиот рецепт. Смесата со чоколадо полека вмешувајте ја во смесата со белките, за да биде чоколадниот мус убаво воздушест. Кога ќе ги соединувате чоколадото со белките, нежно промешајте ги заедно, со цел што повеќе воздух да остане во смесата. Откако ќе се соедини и добро измеша целата смеса, ја претурате во чаши и ја оставате во фрижидер за да се стегне. И тоа минимум 3 до 4 часа. Овој сладок рецепт можете да го декорирате со неколку малини или пак било кое друго овошје, кое само ќе го надополни изгледот и секако вкусот на вашиот чоколаден мус. Уживајте во ова брзо и сладко задоволство. Добар апетит! Со ова ги исцрпивме сите содржини во денешното издание на Урбан Блог. Ви закажуваме повторно средба за 7 дена. До тогаш уживајте во летото и бидете урбани.